Се враќаме назад и понатаму студио 1 и разговори во живо. Како што најавив на самиот почеток, денеска издвојуваме минути и за тоа што јавното сообраќено предпријатие или ЈСП популарно, или црвените автобуси што возат низ Скопје и жичарата што ја имаме на водно и така натаму и така натаму, сите позитивни и негативни страни кои што ова предпријатие ги има, а ги имаат и корисниците на услуги, како што се, нели, нашите сограѓани. За сите тие прашања, ова попладне, Деспина Трајковска-Димова, човекот одговорен за односи со јавност на ЈСП. Добар ден. Добар ден. Добре дојде. Добро ве најдов. Поздрав до сите гледачи и до корисниците на јавниот превоз. Така е. Деспина е инаку наша колешка. Поранешна. Поранешна. Од новинарските води во водите на администрацијата и тоа што се односи со јавност на ЈСП. Практично од другата страна ваша. Практично од другата страна. Некогаш може би ете си пишувала за ЈСП, сега си во функција Токму, на давател на информации. Ќе почнам со тоа што е помалку убава страна, па се надевам ќе завршиме со убавите приказни. ЈСП и корисниците, контролорите, возачите, тепачките. Сите тие инциденти. Сите тие работи многу често се пишувани и се, нели, јавноста дознава за нив, дека се случила тепачка, дека контролор се однесувал несоодветно, дека шофер се однесувал несоодветно и така натаму и така натаму. Како ги решавате тие работи внатре? Значи вака, инциденти има, речи си секојдневно. Имало, има и ќе има, со оглед на тоа дека секојдневно со автобусите на ЈСП и приватните автобуси се превезуваат и лјадници патници. Значи има несоодветни однос несоодветен на страна и на контролорите, поретко на возачите. Едноставно по таков несакан инцидент, случај или како и да е, доколку некој патник смета дека не соодветно се однесувал некој од другата страна, може да повика внатрешна контрола, таа е во рамките служба на ЈСП, да побара интервенција до возачот или директно да се јави во оперативниот контролен центар на ЈСП. Во тој случај доаѓаат внатрешната контрола луѓето на терен, се земаат изјави од двете страни и потоа се процесуира. Кои се најчесто причините за такви, да ги наречеме инциденти, помеѓу контролорите и патниците? Па најчесто ете луѓето кои што се дрзнуваат да се возат без билет. Не признаваат во прв момент, значи има навистина дрски и безобразни, до последно не сакаат да се идентификуваат, во тој случај нашите контролори ја повикуваат внатрешната служба, внатрешната контрола на терен. Потоа се разгледува кое во право, нели, во случајот и во зависност од тоа. Или... Тоа се прави на улица? Така? Или? Најчесто се застануваат, не најчесто, меѓутоа тоа е праксата. На првата наредна станица се симнуваат контролорот и конкретниот патник кој што или пријавил таков случај, или контролорот пријавил, значи на улица се решава ситуацијата. Со медијатор. Так. Причини, предпоставам, да, како што кажа, немање билет. Доколку, нели, не дојде до овој инцидент, разврската во случај да некој нема билет е која? Тогаш контролорот што значи, може да направи? Значи, една од опциите, доколку нема билет, нормално прво се идентификува патникот, се пишува записник и понудена е можност да плати казна од 1000 денари во определен временски рок. И сега има патници кои што не сакаат да го примат записникот и во тој случај контролорот ја вика внатрешната контрола на терен. Значи 1000 денари е 1000 денари е најблагата казна, условно кажано, да, која што се на доколку се плати во рок од 8 дена. Доколку не ја плати, се проследува до град Скопје. Град Скопје до Министерството за транспорт и врски, значи крајната инстанца се извршителите.
бројот секојдневно расте, зголемени се контролите во ЈСП од пред неколку месеци. Евидентно е зголемен и бројот на наплатените казнени билети во овој случај. Значи, подобро е веднаш доколку некој биде фатен без билет, да си ја плати казната првата скала, да речеме, што е понудена, за да не дојде до наплата. Имаше еден интересен податок, како ми го кажа, конкретно е за месец август, ако не се лажа. Значи, ова станува збор, бројката која што предмалку е... Конкретно за инциденти, кога станува збор. Значи, има пријави од патници 25 случаи, меѓутоа, кога била повикана внатрешната контрола на терен, било констатирано дека од тие 25 случаи 22 патници признале вина. Значи, тие го предизвикали инцидентот и практично никому ништо. Да. А останатите пет ситуации било утврдена вина кај контролорите и соодветно, во зависност од тежината, условно кажано, на делото е покрената соодветна дисциплинска постапка. Дали парична казна, времена распределба на друго работно место, усна опомена и слично, има по себе. Колку контролори имат? Знаеш, точно не знаеш. Не би знаела да ви кажа. Меѓутоа, знам дека од пред неколку месеци е зголемен бројот на контролорите. А со оглед на зголемениот приход, да речам, од наплатата на билетите, оправдана е зајакнувањето на контролорите. Со оглед на тоа дека и расте бројот, за жал, на луѓето кои што буквално... се возат, злоупотребуваат туѓи билети. Како да ви кажам, може би е смешно, но верувајте, има ситуации кога снаа се вози со билет на својата свекарва во оденовите кои што се бесплатни за возрастни лица, односно пензионери. Студентите си ги подаваат билетите еден на друг, што е навистина злоупотреба. Недозволиво и во тој случај следува казна доколку контролорот ги фати. Овие другите инциденти, кога се тепачки во прашање, се исто така. Така. Нели, малку-малку па ќе се случи. Так, некои так. Од нив најчесто се случуваат на линии кои што се повеќе приградски, би рекле. Нели? Поредко во овие кои што се во централното, да речем, градско подречје. Меѓутоа и нема правило, има одстапки секогаш. Зборам, да, почесто се овие. Таа евиденција, што ви вели? Точно е, значи... На ЈСП останува само да апелира, не може ништо да превземе, се останува на свеста, совеста на патниците. Пред се зачистено е кај младата популација, особено како што напоминавте на тие приградски линии. Разврската се знае, настапува МВР на терен. Тогаш се очекува шоферот да биде тој што ќе пријави или најмалку се очекува шоферот да биде тој што ќе пријави дека такво нешто се случува во... Значи, обврска е на шоферот, меѓутоа може и учесниците во инцидентот да повикаат внатрешна контрола, односно полиција да интервенира на терен. Е, сега одиме кај билетите малку. Добре. Тоа што на многумина, јас мислам дека на многумина им останува нејасно, особено на оние кои што сакаат да го користат превозот, а не го користат толку често, па се како изгубени. Точно е, да, мада веќе изминатите значи, две години се изминете, веќе луѓето знаат како се користи. Купи си ја хартиената картичка и нели, си ја купил картата и си ја завршил својата должност, што се вели. Сега не постои како можност. Не постои. Сега нели постои можност да се плати со мобилен телефон, она што е картичката како так, горни за да се возите, предуслов е да ја поседувате картичката. Сега картичката дефинитивно може да се купи кај шоферот. Може да се купи кај шоферот, може да се купи во една од 32-те билетарници на ЈСП Скопје и на безмалку 100 локации, трафики, маркети и други субјекти кои што се дело од секундарната дистрибутивна мрежа. Која ќе се купи картичката, чини 150 денари? Неперсонализирана. Значи, кај шофер се купува само неперсонализирана, чини 150 денари, на самата картичка има две гратис возења. Како се надополнува оваа картичка? Картичката се надополнува во некоја од билетарниците или во едно, во било кое, место од таа секундарна дистрибутивна мрежа која што сочинуваат речиси 100 локации, трафики, маркети и слично. Колку се граѓаните по тоа прашање задоволни? Бидејќи едно време кога беа само билетарниците во прашање, јас се сеќавам во моето време кога вадев слободна карта и кога доаѓаше нели почеток, односно крај на месецот и требаше да ти стават нова маркица, тоа беше травма затоа што требаше да се чека огромен ред на тие неколку што ги имаше во градот. Сега некако повторно се врати систем, а повторно живееме пак во систем кога се е модерно и се може да се прави
по електронски пат так. И не мора нели некаде да оди човек да се чека, да се чека ред. Да. За жал, иако првично било планирано откако е воведен овој електронски систем на наплата, не профункционирало тоа електронско надополнување. Очекуваме, значи, до сега новото раководство веќе и не е ново, и изминува без малку една година откако е ова раководство на функција во ЈСП. Нема можност да интервенира во системот, бидејќи сме врзани со одредени договори. Тој договор наскоро истекува. Ние сме свесни за тој ненамерен пропуст кој што го наследивме во системот. Тоа не е мал пропуст. И не е навистина мал. Очекуваме, не сакаме, неблагодарно е да прецизираме, да посочуваме термини, меѓутоа негде околу нова година да се овозможи на граѓаните како една голема поволност на корисниците на нашите услуги, да може и електронски да се надополнува картичката. А исто да напоменам, кога ќе се направат тие планирани корекции, интервенции во системот, ќе се понуди можност за купување, меѓутоа не зборам хартијан, во нито еден случај билет за едно возење, на пример кој што од голема корис на луѓето кои што ретко се возат во автобус или имаме луѓе кои што доаѓаат од внатрешноста за разни потреби, дали на лекар или слично. Но можам да се надоврзам кога се воведе електронската картичка. Добро. Најмал број на возења беа 10, ако не се лажам. Не, значи понудена е можност во зависност од вашите потреби. Има разни пакети за надополнување. Една најчесто, карта, најпродавана... Една карта можеше ли да се купи? За едно возење? Не, не. Тоа ми беше прашањето. Тогаш? Не. Имаше некој најави, јас се сеќавам тогаш и бев од другата страна новинар, ја следев работата на ЈСП. Се размислуваше на такво нешто, меѓутоа само остана на најави, не се овозможи такво нешто. А беше так, прашање кое што најде на револт, би рекле, затоа што нели некој доаѓа вака како што кажа ти од надвор, му треба вози, едно возење, принудено, значи, нема избор. Во тој случај да единствена купи... можност за тие патници кои што ретко се качуваат, да кажеме во автобус, да плати билет со мобилен телефон, во тој случај билетот чини 40 денари. Меѓутоа и за така, не е потребен памет на телефон за да се плати билетот. Може и обичен телефон, да. Да, се обичен, помалку паметен. Помалку паметен, да. Добро, значи околу билетите тоа го расчистивме, ке има можност да се купи за едно возење. Најчестите патници, освен средношколците и студентите, ги имате пензионерите кои што сега се возат бесплатно во деновите вторник. Вторник, петок, сабота и недела. Цела недела. Кога тоа се воведе, беше исто така настан сам за себе, бидејќи навистина се создадоа гужви во автобусите, што потребни, што безпотребни. Мене ми кажувале луѓе дека да, си се возат за да се возат без некоја цел, нели? Да го помине денот, так, пензионерски. Зимно време да се стоплат. Зимно време так, да се останало стоплат. Шега, но оно што не знам да се... дали го знаат пензионерите, се надевам дека се обидувате да дојдете, да допрете до нив. А тоа е можноста да имаат месечен билет и да се возат буквално секој ден, ако се така, еден вид, ајде да го наричаме месечен билет. Значи, со надополнување од само 300 денари во возрастните лица, бидејќи пензионери, знаете како сме имали ситуации, пензионер, условно кажано, меѓутоа тој е пензионер, нема право да ја користи одлуката за тоа бесплатно возење, бидејќи во случајот не ја исполнува старосната граница. Значи, ова бесплатно возење важи за лицата возрастни, жени со навршени 62 години, мажи со 64, бидејќи имаме пензионери по разни основи и на 50 години. Добро, така си ги викаме. Да, ама така си ги викаме, да. Да. Значи, со надополнување само 300 денари може да се возат бесплатно секој ден. Значи, што е навистина олеснителна околност, така. Па затоа на нас останува, ние не можеме да забраниме да се возат. Свесни сме дека се создаваат големи гужви во посочените денови кога има бесплатно возење за нив, меѓутоа се останува нели на нивната свес, совест да го користат рационално. Имате ли се и понатаму проблеми, можеби не беа толку големи, ама се случуваше, барем по социјалните мрежи знаат да вртат фотографии со необични товари во автобус, нели, натоварени со се и се што патници, па има, имаше укази, да. Не сме ова, не сме. Така, си има кодекс на однесување, како што има за нашите вработени возачите, контролорите, така и за патниците што смеат, односно што не смеат да внесуваат. Не смеат си, значи, големи, како да ги наречам, турбици, куфери, кои што надминуваат над 30 килограми.
Исто и вреки, кутии си има одредени димензии, сега на памет не значи, знам. Компири можем, ако е помало вреќичката. Ако е со помали димензии, да. Бидејќи реално и самите автобуси кои што се дело од јавниот сообраќај, двоспратните, самата структура на автобусот едноставно не дозволува. Двајца едва и се разминуваат на думиот. Ви замеруваат и на тоа и покрај тоа што пред некои 5-6-7 години дојдоа новите автобуси во пред Скопје. Пред 7 години повторно се сретнуваат стари и истрошени, би рекле, возила во сообраќајот. Тоа... Стари, но функционални. Точно е, се пуштаат инцидентно. Тоа што значи? Дали новите се во катастрофално состојба? Значи, новите се веќе далеко од нови, верувајте. Значи, ако се набавени пред 7 години, дури се некој во полоша состојба од оние саноси кои што се уште ги пуштаме инцидентно. Колку се старите од прилик? Кој? Саносите? Па саносите имаме, верувајте, 20-30 на години, меѓутоа се покажа леве, штом се функционални до ден денес. Приморани сме да ги пуштаме во сообраќај, бидејќи, ајде да ги наричаме новите, пред 7 години набавени, како двоспратните, така и украинските нископодни автобуси, немаат, едва верзуваме крај со крај со нив, конкретно со украинските, бидејќи од самиот момент на нивната набавка, каде што се набавени, фабриката личи се и да не постоела. Значи, купени се... Не можете да ги одржувате. Так, за кинеските автобуси не постои овластен сервисер, што значи дека тие возила немаат во секое време сервисна поддршка, па се набавуваат резервни делови по разни можни канали. Во Скопје може да се изнаеми автобус за приватни за разни потреби, да. Па дури за... Родендени, слави. Так, за слави до сега не сме имали случаја. Така, родендени, прослави, разно-разни. Разни фирми за разни јубилеи. Колку чини да се изнаеми автобус? Значи, еден час чини плюс-минус 100 евра, да речеме. 6100-6200 денари. И секој нареден час изнаемување е 3000 денари. Значи, првичните тие, основните 100 евра, зависат од локацијата. Например, дали... Еве, некој го рента автобусот за свадбена церемонија, за сликање или за превоз на своите гости, сватови или доколку е се бара поаѓање од Марков манастир, ќе биде поскапо, доколку нели побара некој локацијски да тргнува од Жданец, да речеме. Меѓутоа, значи, во тие рамки се движи, плюс-минус 100 евра. Електронски автобуси, имаме само еден, оно што го знам, нема да има повеќе, туку ќе бидат значи, друг систем. Значи, и тој електронски автобус што се уште вози, што е дел од јавниот сообраќај, е изнаемен, даден ни е на користење во период од 6 месеци, ако не се лажам за месец дена истекува рокот, кога и тој ќе биде повлечен. Тоа е дел од тест периодот кој што го вршеше јавното сообраќајно предпријатие. Со цел правевме анализи, се уште ги правиме, во интерес на набавка на новите возила. Еден беше електричен, да, останатите беа на газ, кој што возеа пробно кој месец, кој два. Имаше еден, беше дел од сообраќајот 2-3 недели. Значи, за тие потреби. Ке имаме нови автобуси? Ќе имаме, да, со сигурност може да кажеме дека ќе имаме. Веќе се преземаат конкретни, сериозни чекори за набавка на новите автобуси во соработка со град Скопје. При крај привршува комплетирањето на документацијата за земање кредит од меѓународна кредитна институција. Не би сакале со рокови да лицитираме, меѓутоа, согласно сегашната динамика, очекуваме до крајот на годинава да заврши распишувањето на набавката, тендерот, околу нова година и да се избере фирмата од која што ќе се купат автобусите и во зависност од роковите на испорака кои што ќе допрва треба да се дефинираат во тендерот кој што ќе се распише, да знаеме кога ќе станат дело од јавниот превоз, меѓутоа, очекуваме најдосно тоа да биде до почетокот на идната година. Дисмена, ти благодарам на... Благодарам. Ой, ќе кажам, ни остана уште неколку прашања не поставени, но да оставиме прилика повторно нели да се видиме. Ќе дојдат новите автобуси, па ќе ги поставиме и овие прашања кои што стана поставени, односно не поставени, не одговорени.